светло, я и вара буду. А овде ги биду окей, по Лимовска го проѓам. Да. Каква фотка имам пред некоја година извадена од кола. По партизанска да вам тргам? Да. Сони реклама имаше тоа, што да ме назвала. Напред право цело време да. Да, да и се монтираш. Може таймлапс да му направам да го убрзам. А ги сечеш после на нешто, така ги правиш? Па сечам, ама не сум ја монтажер, знам да, пошето да. Кредит за музика да ставам. Или вечер или утре преко ден ги оставам да знаат дека не га си утре. Добро, да бе, да, јасно. И да знаат дека јас сум дошол во Скопје, просто не знаат луѓето. Да. Да, и фора ќе направиме. И деме кога го оставаме за друг пат. Да. А тоа со спиењето кога сакаме ќе го ставиме. Да, бе. Демек сме го земали више и возиме. Да. Абе, на луѓето приказка треба да ги направиш. Добре, добре, да еди. Пака. Сега ќе јадам гумна, ќе прашам ти, ти имај со глава или ќе дали. Да, да, да. Значи, ова све као други ве коли исто, овде тоа на дугме волан дека возиш. Така е. Абсолютно исто, само што е големо. Така е. Не бе, јас се возев еднаш кај ова, ама сега за возење во Топси е по-професионално. Намалите.
пример, ќе можеме вака едниот и вози и снима, а другиот само снима. И како Телма и Луис да се фатиме за рука и првата, првиот тамбис. Они со кабрија, ние со комбе. Туку да не преживееме мало. Се е добро вака вертикално, ой, хоризонтално. Седнам ја на суво зашко на од прва највише упадо е, ќе пробаме со а па па како сакаш така. Кај да застанеш кај пумпата кај мене. Има празно место. Добро. На почеток. Ќе видиме таму ќе одбереме. А па да. Точно е 19 часот и 30 минути. Спонзор Техномаркет. А не можам, јас све сам правам, знаеш, и креативност, и овако и подновчаме. Не кажем на овој тетра. Многу е напорно, многу е... Да, бе, да. Кога се купува паметно, се купува во Техномаркет. Влезете во светот на музиката, во Aeden Explore Music by Deezer. Слушайте омилената музика на светски познатата платформа Deezer до 12 месеци без предплата и без да трошите од месечниот интернет. Aeden, секој твој свет. Приматекс, повеќе од 20 години лидер во комуналната хигиена. Услугите како дезинсекција, дератизација и дезинфекција се само дел од нашата работа. Во сегментот на хигиената имаме повеќе од 7 реномирани брендови и стручно способени вработени кои посветено работат за вашите потреби жилби. Ние се грижиме за вашата хигиена. Абе, некак како ми се погаѓа у писку мазу, ја угодна, паѓам телефонот колега Мозан. Primatex.com.mk. Primatex. За чиста и здрава средина. Дали знаете дека Бетилашка немаше да биде пронајдена од принцот доколку не го изгубеше неговиот чевел? Почитувајте се себе си и почитувајте ја вашата потреба од добри обувки. Продолжете да чекорите со нас. Ова сака, знаеш, малку не на брзање на... Да бе, да, знаеш... Пркало ова часот. И... Е добро да се враќам ја пак ќе правим уште. И знаеш, ова е, ова е најбитен е моментот кога ги, ние со Игор кога снимавме цел ден у Маврово на пример заедно. И дреме, он дремам ја, мене ајде, ајде, он не чекај, чекај. И кога ќе ни дое, кога ќе се погодевме. Абе, да, ќе дое кога ќе се вратиш, пак ќе направиме преку. Да, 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 ќе направиме на водно сакам да направиме едно со сонце. Јас зашто ти викав и ако идеме на некои места тука, кај можеш ти безплатен алкохол во Скопје? Тоа не знам водно, кај мислиш ти? Не знам у близина. Овие бе што не ги знам како се викаат. Па блиски веќе швидат, поема немам пичку мадри. Ајме тука имаме време, што не е. А па, проблем ве врат.
така, сака направиме. Така и така се слушаме со татко ти секој ден и така за ова време, му, бе? Е, сега зашли право возиш? Да, па на бензинска. Така ли, така? Седам и видя овие со комби во јака како возам на пумпа. Ке се смеат? Е, како нема бе секоја пути. Пошто се знам тука по, да, да. По два пути ден и ноќе идам цигари, купувам кафиња, пијам. И вчера со онаа кола на сет паркиран онде. Е, тука? Тука десно? Да бе, да, да. Е, така, намести го некако. Дури иди уште пона за турикверс, ако треба ја и 2-3 метри ќе повозам. Добро. Чекай, шо поеше у рикверс, иди? Ама да се... Чекай.